Добар ден, денеска сме во Тетово, во прошетка и во средби со граѓаните на Тетово, заедно јас како носител на изборната единица 6 и пратениците од листата за пратеници на изборната единица 6, да разговараме и да поразговараме со тетовчани за секојдневието, за мачниот живот кој што го имаат нашите граѓани, да поразговараме за солуциите кои што ние како Социјалдемократски сојуз и Здружена опозиција на престојните избори на граѓаните во Македонија, на граѓаните во Тетово ќе им ги понудиме, а кои што решенија се однесуваат најпрво кон намалување на невработеноста, мерки кои што ќе придонесат за стопирање на процесот на иселување на младите, бидејќи тоа е процес кој што младите наши ги прати на целото подрачје на нашата држава, не само Тетово и Тетовско каде што сме денес, да зборуваме за начинот на кој што ќе го подобриме животот на оние луѓе кои што веќе се во работен однос, кои што имаат мали средства, мали плати, да позборуваме за начинот на кој што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија има намера да го направи животот на граѓаните поевтин, поедноставен, преку укинување на такси кои што се непотребни за плаќање, како што е радиодифузната такса, на пример, намалување на сметките, и тоа намалување на сметките на начин што на секоја платена сметка, како и на сите други производи, ќе овозможиме на граѓаните поврат на паричните средства во висина од 15% од платениот данок на додадена вредност, на начин што ќе овозможиме секој еден наш граѓанин, на крај, секој едно наше семејство на крајот на секоја година да добива 13-та плата, да ги презентираме нашите мерки кај граѓаните кои што ќе придонесат на крајот на мандатот на владата што ќе ја состави Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да просечната плата биде 30.000 денара по еден вработен. Со двојца вработени во семејство, со намалување на невработеноста со продуктивни работни места, не со фиктивни какви што ни се нудат досега, ќе успееме да внесеме среќа во секое наше семејство со цел конечна да ги зачуваме младите и да обезбедиме живот во нашата држава онаков каков што заслужува секој наш граѓанин поединечно. Не случајно сме овде, не случајно сме и на оваа локација, од овде сакаме да порачаме дека Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, заедно со граѓаните и заради поддршката која што секојдневно ја добиваме од граѓаните, ќе изградиме општество на кое што нашите деца ќе бидат горди. Дојдовме овдека пред овој паметник на револуцијата да одадеме почит на нашите татковци и дедовци кои што ни оставија држава со наша лична обврска да со нашиот ангажман во еден поинаков, модерен начин на војување, така наречено, на нашите деца, на нашите внуци им оставиме држава достојна за граѓаните на Република Македонија. Ви благодарам.